Mnogo ne ima, mnogo ne ima. Koji što ne sluša svega i ne gleda, dojdete. Prekrasno je. Makedonija! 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 Braća i sestri Makedonci, dobra večer! Dobrodojdovte na seobjedinovačkoto srećavanje na site Makedonci od dijasporata, od makedonskite zajednici vo svetot i od site nas Makedonci vo Republika Makedonija. Pred bilo što da kažime vo odbrana na imeto na državata Republika Makedonija и идентитетот на македонската нација, да отдадиме почаст на нашата химна. Се раѓа Македонци, и да се знае, ова Македонија, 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 ова беше, е и ќе биде химна на Република Македонија. Ова не е химна на Нова Македонија, на Горна Македонија. Не сме Горно Македонци и не сме Северно Македонци. Било е од искона и ќе остане за навек. Македонија, името Република Македонија, ни јас ти и вие македонец, македонци и сите ние македонци. Почитувани браќа, денес се навршува година дена од првиот протест на за заедничка Македонија. Нашите браќа родолјуби
кој поведува луѓе од 200-250 во Скопје и во сите градови од Републиката за одбрана на уставниот поредок, името на Република Македонија, јазикот македонски и идентитетот македонски, денес се во затвор, денес се во притвор и денес се во куќен притвор. Срамота! Македонската диаспора, значи сите здруженија, и минатата година и оваа година одржуваат свој собирин за поддршка на ослободување на нашите браќа, за одбрана на името, за одбрана на јазикот и за одбрана на идентитетот. Им благодариме во оваа прилика и се надеваме дека од вечерва кога се обединуваме ќе бидеме многу појаки и нема да можат никој пат да не скршат. Морам да ви кажам дека вечерва нашиот сеобединувачки собир на македонците од Македонија и од целиот свет го поздравија со телеграми и поздравни писма нашите македонци издруженија од Австралија, Канада, Нов Зеланд, Јужноафриканската република, Соединетите Американски држави, Бразил, Индонезија, Руманија, Русија, Турција, Кина, Грција, во Грција, Албанија, Србија, Бугарија, Хрватска, Словенија, Унгарија, Узбекистан, Полска, Чешка, Словачка, Шпанија, Португалија, Малта, Египет, Обединети Арабски Емирати, Шведска, Пакистан, Индија. Значи, вечерма сме сите заедно во една интелектуална, во една работничка, во една професорска, во една земјоделска фаланга војни да ја одбраниме Македонија. Прв воин, интелектуален и со висока морална чест, кој ќе ви се обрати вечерва за темата за која се собравме, е господинот Евтим Кветников, председателот на Македонскиот манифест. Давам флор. Почитувани браќи и сестри, македонци од другите националности што ви има. Антонио, па дај да се запознаме. Собрани сме во голем број. Душта ќе се тркала ова топка на македонскиот дух и душа ќе се зголемува. Бидете храбри, ќе се бориме. Нашата револуција нема да биде шарена. Нема да ги волкаме боите. Нашата револуција, нашата борба, што почнува и ќе трае, ако треба едно столетие ќе се бориме. Нема да попуштиме, нека знаат. Нашата борба ќе биде не за ова зграда да доведеме квислинчка, предавничка, марионетска лада. Туку да доведеме, браќи и сестри, честни и храбри луѓе. И за македонците, и за сите што живеат во Македонија. Бидејќи македонскиот дух и душа биле од памти века уште од антиката космополити. Не лажат дека за името преговараме, не за идентитетот. Не прават дебили идиоти. Затоа што тоа е неразделно, браќа и сестри, идентитетот извира македонски од името и влика како извор. Оти нашето име има неколку милениумски континуитет. Запишено е уште во првата таблица на библиски Мојсе и пред неколку милениуми. И до денес тоа допатувало до нас. Сега сакаат и грци, и бугари, и албанци, и европејци да го земат. Европа, која Европа? Каква Европа? Беше пред некој ден Јункер, челникот на Европа.
А по-добро, че беше да се останеше во Брисел со шишето француски конјак што го сака. Не може да доаѓаат тука да ни кажат дека реформите се тргнати напред. Нивната основна реформа е да го уништат македонскиот колектив, да го сменат името. Тоа е реформата нивна. Која е Европа? Европа ја замислија пред 200 години и нешто Кучер, Виктор и Гој Бакунин. Обединета, тоа беа духови со космополитски идеи. А сега, кои седат карикатури во Брисел, политички? Европа доживеа две светски војни, по нејзина заслуги уште не и дошол паметот. Европа може е добра за некои, но тоа таа се уште е колониалистичка сила, се уште угнетува други народи сиромашни. Може би не со бомбардери, ама ги комбинира бомбардерите со нивните банки, за да ги опљачка и уште да ги цица народите. Што мислите ние, ќе бидеме богати кога ќе влеземе во Европа? Прашајте ги за тоа романците, бугарите, хрвативе, па и словенците. Што сакам да ви кажам, браќи и сестри, ние стоиме пред овај законодавен дом кој треба да е храм. Но во тој храм има трговци, што тргуваат со македонската душа. Неколку години траеше кризата организирана од Кале, од гувернерот од Кале, од Брисел, за да ја доведат ова петоколонашка влада, која нудеше живот, а фактички нуди смрт со преименување. Каква смрт? Идентитетска. Прочитајте било која книга од антрополозите. Таму ќе видите дека велат оти најстрашна од сите смрти е идентитетската смрт. Македонците не успеја да ги уништат со физичка смрт, со колежи, со распорчување. Не успеја со јазичка смрт, им го забранува јазикот. Не успеја со религиски геноцид, ги преведува во други вери. Сега го измислија тој нивен, перфиден, демократски, западен геноцид, така наречен идентитетски. Со еден потек, со преименување, вие сте мртви. Зошто? Затоа што ќе ви се забрани назад приот кон историската меморија. Вие нема да ви дозволат да се сеќаваме ни на Асно, ни на Илинден, ни на Самуил, а камо ли на антиката на Александар Македонски. Кој му даде на Заев право да преименува? Тој не смее ни во неговото муртино еден камен да преименува, ако е тако. Александар Македонски се вика македонски, а не грчки, не европски. Затоа ќе се бориме до крај, ќе го чуваме името до последниот здив. Ви благодарам, да живее Македонија! Сестри, неколку пати од оваа зграда слушам сме немале диаспора. Неколку пати слушам дека затоа и не биле избрани пратеници или не знам што, а тие го стокмија законот таков да не може да се избере. Сите вечерва ние сме доказ дека имаме диаспора и заедница македонска. Тие го овозможија овој протест. А еве сега прв одлив ки ни проговори Роберт Кленковски, представник од македонската заедница од Германија.
Почитувани браќа и сестри, македонци и македонки. Илјадници македонци ги положиле своите животи пред олтарот на татковината, против непријателот за слободата и државноста на Македонија. Вечна им слава и памја. Ние, нивните наследници, имаме обврска денес да го одбраниме името на државата и идентитетот на нацијата од домашните предавници. Затоа и денес се собравме пред собранието на Македонија, единствени и обединети, да порачаме Македонија никому не ја даваме! Македонија никому не ја продаваме! Нашата татковина има едно и единствено име. Името на нашата држава е Македонија! Така... Македонија! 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 Така било и така ќе остане! За името не се разговара. Името не се продава. Бараме итен и безословен крај на разговорите за промената на името на државата и идентитетот на нацијата. Отфрламе нов референдум за името. Македонците во сите војни и востанија гинеле за Македонија. Секој камен е гроб на знајни и незнајни јунаци и борци за Македонија. Почитувани браќа и сестри, македонци и македонки, ја повикуваме власта да се откаже од намерата за промена на името на државата и идентитетот на нацијата. Ја охрабруваме опозицијата да ги одбран, да го одбрани името на државата Македонија и идентитетот на македонската нација. Тој аманет од историјата мора да го исполниме, ама и гласно да порачаме дека велеправдениците кога тога ќе бидат извадени пред судот на народ. Отфрламе двојазичност на целата територија на Македонија и во незините меѓународни односи, затоа што ја руши унитарноста и ја менува етничката карта на Македонија. Го отфрламе договорот со Бугарија поради ревизија на македонската историја, затоа што го негира постоењето на македонскиот народ и јазик. Го негира постоењето на македонците во Бугарија. Бараме безусловна слобода на уставобранителите кои ја бранеа демократијата на 27 април 2017 во собранието на Македонија. Бараме ослободување на Едмонд Темелко. Ќе дојде еден ден, нашите деца ќе не прашаат: тато, мамо, што сторивте за нашата Македонија? Гордо треба да одговориме: ја бранефме татковината од предавниците! Повикуваме на се македонски, со македонско помирување и обединување, затоа што силата е во единството. Само единствени ќе победиме. Ви упатуваме искрени поздрави од македонците во Европа и во Германија. Иако сме далеку од родниот дом, подеднакво се грижиме за нашава Македонија.
Подеднакво ја сакаме родината. Тука имаме имоти, тука имаме роднини, тука ни се корените, тука се гробовите на нашите прародители. Македонија подеднакво припаѓа на сите македонци во светот. Македонците се најдобрите амбасадори во Македонија, на Македонија. Никогаш не заборавајте, со вера во Бога и љубов за семејството на татковината, заедно и тука и насекаде ќе ја браниме и одбраниме Македонија. Да живе македонскиот народ! Да живе Македонија! Да сте ми живи и здрави! Амен! Епа, браќа и сестри, чувте! Ако мене ме прашувате, дали да бирам помеѓу власта предавничка што ја имаме и диаспората која се грижи за името македонско и за идентитетот, јас ја бирам диаспората. Значи имаме луѓе паметни таму и не подржуваат. И тие се со нас. И сега само кратко. Пред десетина години и 15 мислам дека се знам од нашата историја. Од кога почнав да ги читам книгите на доктор Виолета Ачковска, видов дека многу не знам. Видов дека Црвената револуција многу сокрила од нас кои учевме во комунизмот. Ви препорачувам, читајте ги да си ја научиме нашата вистинска историја, да ги научиме нашите знајни и незнајни херои кои се бориле за македонската кауза. За таа, во таа чест ја повикувам доктор Виолета Ачковска да дојде и да земе збор. Ајде, доктор Ке. Ајде. Добровечер, Македонио! Добровечер, македонци! Ајде несилно! Македонија! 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 Вечерва, во ова прекрасна снежна вечер, испраќам безброј зраци од едно големо македонско сонце до сите македонци во светот, каде и да се, секаде каде што сампнала нога од македонецот во неговото талкање низ времето и низ историјата. Се собравме уште еднаш, кој знае по кој пат, да си одбраниме честа и достоинството, да си ги одбраниме од тугите посегања името, јазикот, идентитетот, државата, нашата мајка, Република Македонија. Без нашата држава, каде и да сме, остануваме сиреци, врз кои ќе биде извршен духовен геноцид. Со векови не ни дава да разлистаме, оземајки ни го правото да имаме своја црква, да зборуваме и пишуваме на убавиот мајчин јазик, да имаме своја држава, слобода и посебност. Сега со нови налети се впрегнале да ја довршат играта за демакедонизација на Македонија, за незино повторно прекројување на зелена маса, на која наликува на Букурешката. Повторно сака да не прекројат на Букурешката, на Рамковната или на Пржинската маса. Ни следи нова зелена маса до целосно разнебитување. Никогаш нам на македонците не ни било лесно. Никогаш не ни дадо да се израдуваме нити на слободата, нити на татковината. Но пак и пак, една бесмртна духовна сила на издига и над сите поробувачи, над сите поделби небиднини, сме биле, сме и ќе бидеме горди македонци. Копа длабоко да ни го сотрат коренот, да избришат нашата колективна меморија, да ја присвојат нашата култура и традиција, но колку подлабоко копаат, секаде не наоѓаат. Напластени ни сите светски цивилизации, ни сите времења не има нас македонците. Зарем има народ изложен на толкови улици, на толку фуртуни,
пак да обстои и повторно да разлиста во столетно дрво со нови фиданки. А знаете ли зошто? Бидејќи ние сме деца на сонцето и деца на големата мајка, бидејќи знаеме да сакаме многу, многу повеќе отколку што тие можат да мразат. И вечерма сме тука во името на таа голема љубов, кон татковината, да ја одбранеме од огновите на соседите кои се разгневени од повисоко, од многу повисоко, и да ја сочуваме оваа татковина како аманет на предците и како аманет за нашите идни поколенија. И во 21-виот век, преку докажување на некаков историски легитимитет, недемократските режими на соседните држави со помош на нивните западни сојузници се насочени кон Македонија. Сакат да уништат секаков трак од една посебност и реалност која се одржала до денес и покрај сите нивни репресивни политики, покрај територијалните заграбувања, асимилации и геноцид врз македонскиот народ. Не ја бришат историјата, ни го бришат сеќавањето. А што е човекот без сеќавање? Не знае ни кој е, ни што е, ни каде оди. Истото и со народот кој не си ја познава собствената историја. Тој народ за секогаш останува недорастено дете, па посвојувачот може да си го крсти како сака. Тие знаат дека е лесно да преименуваш народ и држава која нема сеќавање, бидејќи зад неа и пред неа се замозамаглени патишта. Ако немаш историја, немаш корен. Ако немаш корен, немаш ни листови, ни плодови, ке се исушиш како бесплодна билка ни со туѓе ни меги. Откорнат камен и детето го тркала. Нема кај да се потпре. Сестри и браќа, македонци по род и нација, издржавме толку многу студ околу срцето, и болка, и гнев, и понижување, и невидени предавства, но и херојства достојни за почит. Но низот продолжува, не запира, ни сега не ни дадо да се израдуваме на татковината. Но тие не го сватиле нашиот духовен свет, нашето богатство кое не е во површината на ова мала држава на Балканот, зошто има две, три, повеќе Македонији ни целиот свет. Македонија не е само физичко обстојување, таа е на духовна целост на генерации, на векови, на залези и изгрей сонца. Вечерва чука едно големо срце со крвотокот на мртвите и живите и нероденните македонци. Во нивно име застанавме простум и ке стоиме секогаш на браникот на нашата татковина Република Македонија. Никој нема право во ничие име да разговара и преговара за уставното име на државата, за идентитетот на народот, за нашата историја, јазик, за сите белези кои се дел од нашето постоење. Без сето тоа може да бидеме само луѓе без лице, бездомници кои не заслужуваат да имаат татковина, кои доброволно ќе се самоукинат. Ние сме македонци и нашата татковина е Република Македонија. Таа е нашиот заеднички дом и нашата мајка. А мајката е една и единствена. Да ја сакаме и да ја одбраниме сплотени и единствени. Да живее Република Македонија! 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 А сега, уште едно чедо од една од македониите од светот, од Швајцарија, од македонската заедница Драган Стојиловски. Добро вечер, Македонија! Добро вечер, браќи и сестри!
еве организаторите на брзина ми рекоа, дојди Драган, зборувај, да зборува Швајцарија, да зборува Европа. Сакам сите да ве поздравам, што сплотени од сите крајеви на Македонија, од сите крајеви на светот, Швајцарија, Франција, Германија, Италија, Данска, подршка од Канада, Австралија, од сите крајеви на светот, зборува неа давати Македонија. Едно име имаме на светот и тоа ќе остане. Со никакви предлози што ми предложуваат владава ова антиуставна, нелегитимна влада со некои предлози за Македонија. Дали на вистина сакаме да бидеме горномакедонци, централно-балканци, северномакедонци? А што ќе бидеме ние во диаспората во странство? Тие ни велат ќе правиме транскрипција на зборот македонски. А како ќе биде на француски, на англиски? Кога ќе отидете таму, ќе кажете, јас сум македонски, не ме разбират. Кога овде кај некој французин ќе ви каже, јас сум франце. Не разбираме сите француски, нели? Значи, тоа е наборот од изумот. Тоа не може никогаш да биде. Значи, никоја буква, запитка, точка, ништо не се менува од зборот Македонија, македонски и македонец. Сите за Македонија! Да не ви должам многу, само уште две реченици. Значи, сега сме 27 февруари. Точно една година од протестите кога ги започнавме за заедничка Македонија. Започнавме во Швајцарија на 26 февруари. Точно пред еден ден. Значи, направивме два протести. Во секоја држава во Европа се направиат два протести од прошлава година. Гледаме дека има сили исто во Македонија кои што протестираат од септември, од октомври. Треба и ние да ги поздравиме. Сите сили. Протестите беа мали, наистина во почетокот, но тие се упорни и сите ќе биде упорни да издржиме до крајот. Оваа борба што е сега, не ја почнахме ние. Таа борба продолжува. Има и своје минато. Започнува од 1913 година од расцепот на Македонија, кога не поделија на Бугарија, Грција, Србија. Дали сакате сега и оваа парче на Македонија да го поделат? Не, не и не. Една последна реченица ќе ви кажам сега. Ќе го цитирам Кочо Рацин од копачите, бели бугри. Пробудете се морни копачи и копачки на трудот со народ. Со мотика на рамо, по патишите стрмни, по рамината рамни. Новинали од ден, страдали се ние да кренеме од век. Луѓе, значи сега, овој ден, што ни е од овде, тоа да ни биде почеток и да продолжиме за Македонија, секој кој што ќе се осмили да потегне по името Македонија, да нема простор овдека. Ви се заблагодарам на сите и сакам вака сложни. Значи, ви од овдека и ние од диаспорава, сите заедно, сплотени, земете ги прстиве, 10 прста, ако еден прст, тоа е никој ништо. Колку да е добар, колку да е моќен, тоа е сам, изолиран и ќе нуцируваат. Сплотени сите прсти и заедно, без страв, напред Македонија. Ми благодарам. Браво и благодариме за диаспората. Од Канада, од Берлин, од Швајцарија, од Австралија. Тие помогнаа, платија автобуси и се собравме олку. Уште еднаш им благодариме. А сега човекот што ги обедини во диаспората и што ги донесе овде. Тодор Петров, председател на Светскиот Македонски Конгрес. Почитувани браке и сестри, македонци и македонки, на 27 април минатата година, откако платениците ја изслушаа химната на странска држава и посведочија државен удар, некој одвнатре ги отвори портите и го втурна народот во собранието. Тие што тоа го сторија,
го осудија насилството, но народот денес шетаа по судовите и затворите. Во тоа лежи предавството. Ова држава амнестира војни злосторства од војната 2001 година. Бараме председателот на републиката веднаш и безусловно да ги амнестира сите притворени и затворени. Тој има дискрециони права по членот 11 од Законот за помилување кој се уште важи. Не постојат никакви ограничувања за дела за кои може или не може да ја изрече мерката помилување. Бараме да стави крај на оваа агонија, а повредените да ги повлечат тужбите. На денешен ден, 2016 година, после осветувањето на темелите на крстот во Бутел, бев нападнат. Доживеав потрес на мозок, стрес и завршив со бајпас операција на срцето. Им простив на сторителите за да продолжи животот заедно. Не ме обседна од маздата и омразата. Војна со албанците, нам македонците, не ни е потребна, иако на секој предизвик ќе одговориме со самоотбрана. И војната 2001 година не беше војна меѓу македонците и албанците, ниту војна меѓу православните и муслиманите, току симулирана војна на Соединетите Американски држави за имплементација на нивни глобални интереси на овие простори. Војната 2001 година започна заради изградбата на војната база Гризли на Кодра, Фура кај Тануширци. Таму требаше да се инсталира најсовремена опрема за преслушкување на целиот Балкан. Таа опрема повторно е инсталирана на Скопска Црнагора. Се знае каде проаѓаат оптичките кабли во Скопјево. Затоа и аферата со бомбите. Почитувани браќа и сестри, со сите разлики меѓу нас македонците, пород и државјанство, само Македонија е нашиот единствен заеднички именител, само Македонија е нашиот единствен заеднички содржател. Со Македонија постоиме, без Македонија ќе исчезнеме сите заедно. И затоа сме овде, да го кренеме гласот на народот против ова лудило и безумие, со цел промена на името на државата и идентитетот на нацијата. Пред целиот свет да порачаме, ова е Македонија, ние сме македонци, нашиот јазик е македонскиот. Впрочем, во 2005 година не држи се кевањето и идеологот на СДСМ Любомир Фрчковски побара крај на разговорите за името, рече, цитирам, Македонија е премногу толерантна спрема своите внатрешни квислинзи кои отворено работат за грчките интереси, па и него крие тоа, завршен цитат. Но, за жал, тој денес пее друга песна. Не смееме да заборавиме дека прашањето за името е затворено со референдумот од 8 септември 1991 година, кога македонците по потекло и државјанство во апсолутно мнозинство гласа, цитирам, за суверена и самостојна држава Македонија, завршен цитат. Без додавки и без придавки. Одлуката на референдум по Устав е задолжителна за сите без исклучок. Понатаму, Македонија нема сложено име составено од два или повеќе збора. Македонија нема име за домашна употреба, Македонија нема име за меѓународна употреба. Името на нашата држава се состои само од еден единствен збор, зборот Македонија. Името на државата е нераскиливо поврзано со името на македонскиот народ и обратно. Името на македонскиот народ е основа за името на државата Македонија. Секоја додавка и придавка на името
значи негова трајна промена. Промената на името на државата не представува демократија, туку најтешко кривично дело велепредаство, агресија врз суверенитетот на македонскиот народ, геноцид врз македонскиот народ, злосторство против човештвото и флагрантно кршење на Уставот и на меѓународното право. Со промена на името на државата, владата врши кривично дело, повреда на угледот на Република Македонија и го изложува на подбив македонскиот народ во светот и пред меѓународната заедница. Премиерот и министрите, ветуваме, ќе добијат кривични пријави за ова кривично дело. Името на државата е идентитетот на нацијата. Лажат тие кои велат. Промената на името на државата не значи промена на идентитетот на нацијата. Напротив, промената на името на државата значи трајна промена на идентитетот на нацијата. Тоа значи промена на името на македонскиот народ и промена на името на македонскиот јазик. По меѓународно право, името на националноста по автоматизам произлегува од името на државата. Истовремено, државите немаат монопол врз име и историја. Во меѓународното право не постои спор за име на држава и нација. Тие се неотугиво, неприкосновено и неотстапно право на самоопределување и самоидентификација. Не постои друга држава во светот со името Македонија. Република Македонија е меѓународно правен субјект за разлика од истоимениот регион во Република Грција. И уште нешто, во Обединетите нации не разговараме за промена на името, туку за разликата со владата во Атина. Поранешна Југословенска Република Македонија не е ново меѓународно име чија замена ја договараме, туку времено обраќање само во системот на Обединетите нации. И тоа додека траат разговорите за разликата. Македонците и дома и во светот и натаму бараат безусловен крај на разговорите за разликата за државното име со владата во Атина. Бараме председателот на републиката, бидејќи по устав тој ја представува земјата дома и во светот, со нота да го извести генералниот секретар и да достави предлог резолуција до Генералното собрание за продолжување на членството во Обединетите нации и во сите меѓународни организации под државното име Македонија, со можност за употреба на уставната додавка Република како јасна разлика од истоимената провинција во Грција, со меѓународниот код МК, односно МКД, и нотификација на македонскиот народ и јазик. Почитувани браќа и сестри македонци, македонците предлагаат историско македонско-грчко помирување и договор за траен мир и добрососедство меѓу Македонија и Грција, што ќе ја замени македонско-грчката привремена согласност од 13 септември 1995 година. Простуваме, ама не заборавиме. Односите со Грција, Македонија мора да ги гради врз основа на основниот принцип на меѓународното право, на еднаква сувереност, што подразбира заемно почитување и разбирање, соработка по сите прашања од заеднички интерес, немешање во внатрешните работи и реципроцитет во меѓусебните односи. Не обвинуваат за иредентисти и националисти, но да бидеме појасни, не постои македонски иредентизам, туку грчка окупација врз Македонија и грчки геноцид врз македонскиот народ. Иредентизам не е љубовта кон својот роден крај, од каде што македонците со етничко чистење насилно се прогонети во Првата и Втората Балканска војна, Првата и Втората Светска војна и Граѓанската војна во Грција. Ја подсетуваме Атина дека Меѓународниот суд на правдата во Хаг по тужба на Македонија од 5 декември
2011. година едногласно одлучи дека Грција ја прекршила македонско-грчката привремена согласност и дека Меѓународниот суд преценил дека Македонија не владее никаков иредентизам. Македонците отфрлаат пристапување на државата Македонија во сојуз со Европската Унија и НАТО Алијансата поради антимакедонизмот на Грција и Бугарија, грчкиот и бугарскиот геноцид врз македонскиот народ, нацифашистичкото барање на Грција за промена на името на државата и нацифашистичкото барање на Бугарија за промена на јазикот, културата и историјата на македонскиот народ. Европската Унија и НАТО не се достојни за промена на името на државата и идентитетот на нацијата. Ги предупредуваме партиите и во владата, и во опозицијата. Ако ја продадете државата и нацијата, ќе ја изгубите власта, но договорите под притисок и со закана, според Виенската конвенција за договорно право, македонскиот народ за секогаш ќе бидат ништавни. Дури да го променат тој договор за промена на името во собранието со 40 гласа, председателот на републиката има апсолутно суспензивно право над законите на собранието, затоа што владината коалиција нема двотретинско мнозинство да му поведе постапка за утврдување на одговорност. При повторно гласање на закон во собранието со 61 глас, председателот е должен да го подпише указот, но не мора. Сакам да им порачаме на министрите и пратениците, никогаш не заборавајте дека народот ќе ве лови како што Симон Визентал ги ловеше нацистите по светот по Втората светска војна. Сакам да им порачаме на министрите и пратениците, ќе завршите во затвор доживотно и со конфискација на целиот имот на сите членови на вашето семејство. И еден повик до сите, престанеме да ги купуваме производите, да престанеме да ги користиме услугите на фирми, на министри и пратеници, како и на нивни членови од семејството кои не продаваат како да сме стока на квантаски. Отфрламе двојазичност на целата територија и во меѓународните односи на Македонија. Бараме повлекување на законот за употреба на јазиците. Го отфрламе договорот Заев Борисов, затоа што врши ревизија на историјата со Македонија. Се додека Софија, за Софија, македонците се бугари, македонскиот јазик и диалект на бугарскиот јазик, а Македонија е дел од Бугарија. Договорот Заев Борисов е веле предавство за државата и нацијата. Отфрламе референдум, промена на Уставот и ратификација на меѓународен договор заради промена на името на државата и идентитетот на нацијата. Нов референдум за името нема да биде референдум за одбрана, туку за негова трајна промена. Бараме председателот на републиката итно да го помилува од обвинение и домашен притвор единствениот градоначелник во Македонец во Албанија, кој го држиме во притвор во Ресен, Едмон Темелко. Доколку овие барања не се остварат, бараме собранието да се самораспушти и да се организираат воредни парламентарни избори во Македонија. И за крај, единствен правен инструмент за промена на Уставот, кој е блокиран со Бадентеровото мнозинство, единствено решение по Устав е референдум по иницијатива на 150.000 избирачи. Само тогаш собранието не може да ја отфрли граѓанската иницијатива и промената на Уставот. Повикуваме на семакедонско помирување и обединување заради одбрана на државата, нејзиното име и идентитетот на нацијата, затоа што во единството е силата. Бог со нас македонците и сите македонци еден за друг. Да живее Македонија! Македонија! Македонија!
Makedonija, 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 Makedonija. Браќа и сестри, сега ми кажа дека се дојдени и нашите браќа од Пиринска Македонија. Да ги поздравиме! Минатава година се уверив дека политичко воство со демократски капацитет немаме. Овие на власт сакаат да не продадат. Име, јазик, култура, традиција, идентитет, се сакаат да продадат. Нема да им дозволиме. Но едно знам, духовно водство имаме. Вечерва имаме двајца духовни водачи со нас, ќе се обратат да ни кажат како се брани и држава, и име, и јазик, и вера, и се што е македонско. Му давам збор на господин Петар, дедо владика повели. Makedonija, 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 Makedonija. Во интерес на времето, браќа и сестри, сакам да не ми аплаудирате и да не викате додека говорам, за да може и другите после мене да кажат збор два што е предвидено од тие причини, не од друго нешто. А сега Господ да ни е на помош, браќа и сестри. Зашто без Господа ова наша задатковина и нашата нација и нашата црква и се што е македонско нема да обстои. Само Господ може да ја спаси Македонија. Никој друг во оваа ситуација во која сме најобезличени, во ова време кога сме на некој начин понижени до тој степен. Не браќа и сестри, некој друг, туку ние самите да си направиме наше конечно и духовно и национално и секакво обстојување. Има во голема мера забелешка на Македонската православна црква дека не се труди за националниот идентитет, но не е баш така секако што се зборува. Зошто? Затоа што жалам што ќе кажам дека некои медиуми не ги објавија ставовите и мислењата на Македонската православна црква, а други тивко и тоа молкум тоа го соопштија, па така никој скоро добро не разбра каков став донесе Македонската православна црква на својата седница на 26. декември 2017 година. Сега ќе го прочитам, да не импровизирам и да не рече некој дека сум додавал или одземал од тоа што го произнесе како став Светиот Синод на Македонската православна црква. И тоа едногласно, повторувам, едногласно е донесен овој став и по трет пат кажувам, едноставно донесе ваков став Македонската православна црква. САС на МПЦ, покрај другото, ги реафирмира своите досегашни
nepromenljivi stavovi i ušte jedna šapelira do državnite faktori i institucijite da go začuva Ustavotna Republika Makedonija. Da ne se menuva Ustavotna Republika Makedonija. Da ne se menuva ustavnata pozicija na makedonski od jazik. Da ne se odstranuva od makedonski, da ne se ostapuva od makedonski od nacionalen identitet i da se sočuva unitarni od karakter na Republika Makedonija. Mislim deka ovije četiri stavovi, odnosno rečenici na stavot izgraden, e se kažano ko je stavot na Makedonskata pravoslavna crkva. A sega zbor dva od mene, kako mitropolit Prespansko-Pelagoninski i na jedna od eparhijite go dijasporata Australijsko-Novozelandska na Makedonskata pravoslavna crkva. Pred malku mi se javija našite braća od Australija, a veće koga počna da go organizira protestot, bara blagoslov, im dadov, im rekov, žalam što ne su među vas tamo u Australija, no će ve predstavu vam vo Skopija ako dade Gospod. I eve, gdje predstavuvam našite od Australija, od Makedonskata pravoslavna crkva, eparhijata za Australije, Nov Zeland i od mojata je eparhija i ve pozdravuvam site prisutni braća i sestri. Od ova što go slušname, samo nešto će kažam, vo interes na vremeto, imeno, jedno ime imame, тоа го пеевме цело време, додека дојдовме тука, на ова место. Душава го носиме, за мене живот даваме, о Македонио. А сега да продолжим. Zedovte malku vreme. Če go da domestime pri druga prilika. Imeto naše makedonsko duri i nije nego stavivne. Gospod go stavil, vo Biblijata je zapišano i vo stariot, i vo noviot zavet. Poveće od 30 pati je spomnato imeto na Makedonija. No spomnato je od sveti apostol Pavle, jedan od prvoapostolite so sveti apostol Petar, isto tako imeto na Makedoncite, a gi spomnuva i Elinite, odnosno Grcite, gi spomnuva i Evreite i veli deka je i toj Evrein, što znači i o toa vreme se raspoznavale luđeto da li se Makedonci, da li se Evreji, da li se Grci, da li ne znam od koja nacija i da se. A vo toj duh sakam da kažem, braća i sestri, deka, i ne je bitno od kakvo poteklo sme, bitno je kako se čustvujeme. I mnogo luđe ima što ne se po poteklo Makedonci, ama se može i po golemi Makedonci od tije što se po poteku Makedonci, a se po Grčile ili po Bugarčile ili po Srbile ili ne znam po Albančile i tako natamo. To je njihov problem i ne treba da im se lutime, izbor ima, demokratija je. Ama, gledam deka, kako pireo što veli Petre, moj Andrejevski sme, se misleše deka gotovo se isuši Makedončeto tuka na ovije prostori, prestana sobilite i protestite, no eve, počna da rti Spireot. Što da pravime? Dobar je, samo dobro da mislime i da ne pravime nešto lošo, za da ne završime kako nekoj brajće što završija, osven ako ne sme od golemoto mnozinstvo malcinsko. Во таа смисла, да внимаваме многу браќа и сестри. Не сакам да има никаков инцидент, како што беше кажано и на почетокот, зашто
Вака ќе докажеме дека имаме љубов и кон непријателите. Зашто Господ Исус Христос од крстот се молел против непријателите, против оние што го растна, а и ние да се молиме за оние што ја растнуваат Македонија и нас што не растнуваат. И Господ ќе им го смени умот, ќе им го смени мислењето и Господ и Мајката Божја се тие што ќе направат чудо за Македонија и за нас македонците. А сега во врска со македонизмот збор два да кажам. Имено, македонизмот никој од комшиите не го негувал и не го чувал како македонците. Ниту сега, ниту во минатото, ниту во иднина да ќе се случи тоа. Македонизмот само македонците го негувале. Еве да не одиме далеку. Колку песни испеале македонците за Македонија. Верувам дека се неколку илјади песни